Добар ден. Ви благодарам што сте на Канал 5 и Централните вести. Ова се насловите. Мицкоски со одговор до Филипче по повикот за национален консензус за евроинтеграциите. А она што го прави оваа влада и македонската дипломатија е да ги поврати изгубените позиции. По изјавата на КОС за идентитетот и СДСМ повикува на внимателност кога се зборува за чувствителни теми. Судскиот процес за трагедијата во Кочани ќе се одвива во Скопскиот кривичен суд. Подрачните судови немале технички услови и доволно суди, утврди Врховен. Скопјанец прегазен со мотор пред сопствениот дом на пешачка патека. Удрил во пешакот ЈН од Скопје, пошто мотоциклистот го напуштил местото на настанот. Граѓаните ќе може да пријавуваат ако не ја добијат потребната здравствена услуга или ако им биде побарано мито, директно кај министерот Алију. Да може да пријават, да може да пратат слика и да може да информираат. Власта драматично поподготвена за справување со пожарите. Се оспособуваат застарени воени возила кои што ќе можат да носат до 6 тони вода. Пензионираните пилоти се враќаат во ер-тракторите. И шефот на дипломатијата Муцунски со идентичен став како премиерот Мицкоски за изјавата на еврокомесарката КОС, која како едно од обележјата на идентитетот ја наброи традиционалната македонска кујна. Порача дека и во 21. век постојат земји кои се обидуваат на срамен начин да ја оспорат многувековната македонска историја и култура. На внимателност во изјавите од европските челници денеска повикаа и од опозицијската СДСМ. Јана Јосифовска. Ние повикуваме на национален консензус со месеци, додека се бориме да ги вратиме изгубените позиции на меѓународната сцена, но опозицијата не бира средства како да ни забие нож во грб. Ова е ставот на премиерот Мицкоски за повикот од лидерот на СДСМ Филипче за формирање национален консензус за евроинтеграциите на земјава по вчерашната средба со еврокомесарката Марта Кос. За критиките од Филипче и СДСМ дека Македонија стагнира во евроинтеграциите, Мицкоски прстот го впери во лошите потези на опозицијата додека била на власт, со лесно потпишани договори, предавства и како што рече свитка на рабет. А она што го прави оваа влада и македонската дипломатија е да ги поврати изгубените позиции, но и на светот да му покаже во суштина што се крие позади сето она кое што порано беше кажувано како едноставна работа, само да се промени уставот и завршено е све, готово, мед ке почне и млеко да тече по улиците, птиците ќе пеат, свекињата ќе растат и се ќе биде перфектно, а во суштина не е така. Во суштина многу длабок е проблемот и ние само малку загребавме на површината, све излезе. Премиерот денеска не сакаше дополнително да ја коментира изјавата на еврокомесарката Кос, која предизвика лавина реакции во македонската јавност, во која таа како едно од обележијата на идентитетот ја наброи традиционалната македонска кујна, како тавче гравче, пинџур и полнети пиперки. Тоа што имал, рече го кажал на вчерашната пресконференција. Став што денеска го повтори и министерот за надворешни работи Муцунски, прашан за коментар за изјавата на Кос. Идентитетот е посебно во овој регион, сложена категорија. За жал, и во 21. век се уште категорија кои што земји кои што се нарекуваат европски се обидуваат да го оспорат. Но за нас нема дилема дека историските личности како што се Делчев, Груев, Сандански се дел од нашиот идентитет, како што се и прекрасните манастири, преубавите џами, клучен фактор на македонскиот национален идентитет и нашиот јазик, кој што го зборувале и нашите баби и дедовци, и нашите прабаби и прадедовци, и никој, апсолутно никој нема право да го оспори тоа. На внимателност во изјавите од европските челници повикаа и од опозицијската СДСМ. Во партиски став за изјавата на КОС, од СДСМ велат дека очекувале еврокомесарката да го истакне она што ЕУ самата го има потврдено во сите документи и сите договори, а тоа е дека македонскиот јазик и идентитет се целосно признати од Унијата. Од СДСМ не сметаат дека еврокомесарката имала лоша намера, но апелираат кога се говори за чувствителни прашања и теми, треба да се биде внимателен во изјавите.
Од ДУИ пак застанаа во одбрана на Марта Кос. Од Мала Речица реагираат дека владата ги оддалечува искрените пријатели и државата од европскиот пат. Не смееше да се дозволи изјавата на комесарката за идентитетот да стане цел на кампања на омраза и подсмевање, а уште помалку како што велат, таа реакција да биде поттикната од извори блиски до власта. Пожарот во Валандовскиот регион предпладнево повторно се активирал поради силниот ветер и во моментов се шири кон Казан до Лифурка. А вториот огнен крак кон Богданци, информираше за Канал 5 градоначалникот на Валандово Перо Костадинов. Од ЦУК посочуваат дека се гасне и од воздух и дека во спревувањето со огнените јазици се ангажирани над 50 лица. И дека станува збор за сериозен пожар кој што зафаќа голема површина со населени места од расфрлан тип, што представува и потенцијална закана за животот и здравјето на населението, како и за објектите, имотот и инфраструктурата во овој регион. Во утринските часови беше така денес, но под влијание на ветар, истиот е пак разгорен и е надвор од контрола во моментот, значи гори ниско стеблеста шума. Зафаќа површина и на општина Валандово, се движи и на кај општина Богданци и општина Доеран и Гевгелија е тука. Теренот е поприлично непристапен, значи шумски терен. Населените места во нашата општина вчера Грчиште беше под опасност, но се вклучија, значи, сите и соседни и од други градови противпожарни единици се вклучени и воздухоплов. Поради информацијата сега што се од терен е далеко од населените места, но по зависност нели од временските прилики, од ветрот, се менува таа состојба. Гори во едно од омилените грчки летувалишта на македонските туристи. Попладнево нешто по 15 часот избувнал голем шумски пожар во близина на туристичкото место Вурвуру, на вториот крак на Халкидики Ситонија, во реонот Ливари. Грчките власти веќе издале итна наредба за евакуација на туристите и на локалното население кон местото Никити, додека пожарот се шири со голема брзина поради ветрот и топлото време. На терен веќе се распоредени 65 пожарникари со 20 возила и 2 пешадиски тима, а гаснењето се поддржува и од воздух со 8 авиони и 1 хеликоптер, што и сведочи за сериозноста на ситуацијата, пренесуваат тамошните медиуми. Грчките служби апелираат туристите строго да ги следат инструкциите за евакуација. За сега нема информации за повредени, ниту пак дали и колку македонски туристи во моментов се наоѓаат на Ситонија. А од владата уверуваат дека се драстично поподготвени за справување со летните пожари од лани. Најавуваат дека над 50 магацински возила на војската и на полицијата ќе бидат пренаменети за гаснење шумски пожари. Во меѓувреме и двајцата пензионирани пилоти се враќаат во пилотските кабини и повторно ќе ги летаат ер-тракторите, кои што се клучни за справувањето со шумските пожари во текот на летото. Дејан Трајковски. Од пензионерското повторно во пилотското столче, ветераните Стоје Арсовски, Васко Михалчев и Летово одговорија на повикон на државата од воздух да се борат против евентуалните огнени стихии. Арсовски за Канал 5 вели дека со Дирекцијата за заштита и спасување подпишале 2-годишен договор, период во кој државата се заложила да обучи нови кадри. Се надева дека набргу ќе се најдат кандидати, а младите ги повика да размислат за оваа професија во која набргу вели ќе се влюбат. Од 90-та година. Тоа е прв чекор од некој да се заинтересира нешто да направи за да се створат некакви кадри. Седнавме со директорот, кажа дека друго решение он не може да најде во моментот затоа што треба да се отшколуваат пилоти. Прво треба да ги најде, па да ги отшколува, па после 2 години да почнат да гасат пожари. Младиве да покажат малку интерес, ако не друго да пробаат, дали им лежи, дали би можеле тоа да го работат, затоа што кога ќе влезеш во тој свет, се повеќе го засакуваш. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Ангелов уверува дека засегнатите институции од пожарите интензивно работат на потребните реформи, а посочи дека покрај пензионираните веќе е во разговор со уште 3 пилоти, а ќе се бараат и повеќе. Вели потребно е трајно решение на овој проблем. Доколку има лица со професионална дозвола, имаат
голем број на часови на налет, нека дојдат да поразговараме, можеби и државата ќе партиципира во останатиот потребен број на часови на налет, затоа што мораме да го решиме овој проблем со пилотите трајно. Ангажманот на пензионираните пилоти е само крпење на дупки, ние треба да најдеме трајно решение и работиме на него. Драматично сме поподготвени од лани за справување со пожарите, кажа премиерот Мицкоски, особено поради навременото ставање во погон на воздухопловите, но и поради 50 магационирани возила на војската и полицијата, кои се адаптирани за гаснење на пожари и ќе носат до 6 тони вода, а ќе ги управуваат лица од Мавари и Арама. Се модернизираа, обработија, им се инсталираа посебни резервоари за вода, се купија пумпи кои што работат на висок притисок и можат да пристапуваат на непристапни терени, тоа што многу ни беше важно навечер кога оганот, како што велат, спие стручно, да може да му пристапиме и да го угасиме за да не се распланти преку денот. Во меѓувреме, во фаза и обновувањето на лиценцата на Дирекцијата за поседување на флота против пожари, која се обновува со секоја промена на директорско место, а во моментов исполнете и условот откако ветераните Михалчев и Арсовски се вратија. Стартуваше расправата за ребалансот на буџетот во собранието. За власта развоен и реален, за опозицијата непродуктивен. Се надевам дека предложените измени и дополнувања на буџетот за 2025 година ќе бидат поддржани од сите вас. Не смееме да дозволиме со државни пари да се зголемува луксусот на функционерите. Поднесени над 200 амандмани. Уште еден пешак прегазен со мотор пред неговиот дом на пешачка зона покрај кеот на Вардар. Од МВР информираат дека возачот на моторот побегнал од местото на настанот, а совозачот се здобил со тешки телесни повреди. Бројот на сообраќајки со смртни последици предизвикани од мотоциклисти е зачестен последните денови. И вчера едно лице го загуби животот по удар од мотор во населбата Даме Груев. Здравко Димитров со детали. Излегол од дома да фрли смет, завршил фатално по удар од мотоцикл пред зградата каде што живее. Жителите во близина на паркот на франкофонијата се шокирани од трагичниот настан во кој загина нивниот сосед Југо. Двајца на мотоцикл синоќа пред 20 часот удриле во Скопјанецот наводно бегајќи од полиција, но информацијата официјално не е потврдена. По несреќата возачот побегнал, оставајќи го мотоциклот на самото место. Повредениот итно бил пренесен на скопските клиники, каде им подлегнал на повредите. Мотоцикл Кавасаки со скопски регистарски ознаки удрил во пешакот ЈН од Скопје, пошто мотоциклистот го напуштил местото на настанот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил пешакот, а со телесни повреди се здобил стопатникот на мотоциклот ХИ од Скопје. Од семејството на загинатиот не сакаат да зборуваат пред камера, но посочија дека трагедијата се случила на обележена пешачка патека, каде и покрај забраната за движење на возила и мотоцикли, таа не се почитува. Во близина има и игралиште, каде преку целиот ден си играат деца. Ова е зградата во која што живееше 68 годишникот во неговото мало познат како Чичко Југо, кој вчера беше смртно прегазен од страна на мотор. Иако од семејството не беа во состојба да ни дадат изјава пред камера, тие посведочија дека токму на оваа клупа седнал со возачот кој бил заедно со возачот на моторот, а возачот избегал. За несреќата разговаравме и со познатиот долгогодишен моторџија Ленин Јовановски, кој вели дека ова фрла црна дамка врз љубителите на мотор. Според него единствен начин да се превенира за да не доаѓа до вакви ситуации е да бидат навреме откривани несовесните возачи и да бидат отстранувани од сообраќајот. Ваквиот начин многу мал дел од моторџиите кои што не ги сметаме дека се дел од нашата фела, дел од нашето љубителство на другарување, возење на мотори и така натаму, него се работи за луѓе кои што ги користат моторите за сосема други потреби. Една жалосна ситуација, една црна дамка со оглед дека се работи за моторџи. Синоќешната трагедија следи само ден подоцна, откако и 72 годишен пешак загина на самото место по удар од мотоцикл на улицата Шар Планина во Скопско Ѓорче Петров, а 22 годишниот мотоциклист беше приведен.
Конечно, обвинителниот акт за трагедијата во Пулс стигна во Скопскиот кривичен суд, откако Врховниот суд го определи за надлежен да ја води судската постапка за трагедијата во Кочани. Деталите ги има Михајло Видимлиски. Предметот со обвинението и доказите за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани е доставен до Скопскиот кривичен суд. Претходно Кочанскиот суд се иззема, а Штипска апелација го достави до Врховен, кој одлучи дека стварно и местно надлежен суд за постапување по предметот е Кривичниот суд во Скопје. Врховниот суд, анализирајќи го кадровскиот и техничкиот потенцијал на основните судови во Штип и Струмица, како судови со проширена надлежност на територијата на апелационо подрачје Штип, утврдил дека во наведените судови нема доволен број на суди од кривична област за кои нема законски пречки да постапуваат по конкретниот предмет. Од тие причини, Кривичниот суд во Скопје определен како надлежен за постапката. Имајќи ја предвид обемноста и сложеноста на предметот, бројот на обвинети и бројот на оштетени, обемниот доказен материјал и јавниот интерес за истиот, Врховниот суд ценел дека по конкретниот предмет треба да постапуваат судии од кривична област кои со стекнатото искуство и познавање на кривичната материја ќе овозможат гаранција за ефикасност, стручност, законито постапување, а преку постапката ќе допринесат и за сензибилизирање на јавноста, како што е наведено во решението на Врховен суд. Велат од кривиченот каде додаваат и дека согласно АКМИ системот, обвинението ќе биде распределено на Совет за оценка на обвинение, ќе им се достави примерок на обвинетите и ќе почне да тече рокот за приговори, а потоа ќе биде закажана седница за оценка. Со обвинението за трагедијата од 16 март во која загинаа 62 над 200 беа повредени. Опфатени се 34 лица, но и трите фирми на сопственикот на дискотеката кој е првообвинет. Тие се обвинети за кривични дела со кои предизвикале значителна опасност за животот и телото на луѓето и за имотот од поголеми размери. Истрагата пак со која се опфатени околу 30 поранешни и сегашни полициски функционери и службеници ја води обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Јавниот обвинител од специјализираното оделение за гонење на кривични дела ги презема сите неопходни действија за расветлување на случајот, меѓу кои сослушување на лица во својство на осомничени и во својство на сведоци, како и прибирање на други докази, велат оттаму. Инаку за 11 лица кои првично беа осомничени, обвинителството ја запре постапката со образложение дека нема докази. Еден од првично осомничените е починат и ја прекина истрагата и за членот на групата ДНК поради лошата здравствена состојба. Пријави нерегуларност кај министерот. Нова дигитална алатка што граѓаните можат да ја користат доколку сакаат да го пријават лекарот или медицинскиот персонал што не им овозможил здравствена услуга или пак каква било нерегуларност или поплака, вклучувајќи и барање мито. Министерот за здравство Алију има намера да го дигитализира и паркингот на клинички, а најави и изградби и реконструкции на болници. Сања Трајковска Ставров. Ако лекар ви побара мито, не ви закаже операција, не ве прими на преглед или за вас нема терапија, анонимно и веднаш може да го пријавите кај министерот. Ваквата можност веќе е достапна на веб страницата на Министерството за здравство и се наоѓа на првата страница под опцијата за мој термин со министерот со знак судски чекан и стетоскоп. Пријавата е целосно анонимна, па затоа пациентите нема од што да се плашат, ама ако сакаат, можат да остават мејл или телефонски број за да бидат контактирани од страна на кабинетот, кажа министерот Азир Алију. Не мора да чекат еднаш неделно да најдат слободен временски слот за да се видат со министерот, туку во реално време, таму кај што нешто се случува, да може да пријават, да може да пратат слика и да може да информираат. Ние во Министерство за здравство креиравме работна група, канцеларија, која што во реално време ќе ги види сите тие представки, ќе ги анализира и ќе даваме фидбек. Освен комуникацијата со граѓаните, Алију сака да го дигитализира и паркингот на клинички. Со дел од парите што градски паркинг ги собира токму од клинички, ќе се инвестира модернизацијата, ќе се поставуваат семафори и сензори, а нама се останува и изградба на катна гаража. Заедно со јавното предпријатие Градски паркинг Скопје, да разговараме и да најдеме начин како Градски паркинг ќе инвестира и кој тип на инвестиции ќе ги направи. Тоа е втората фаза. И третата фаза најверојатно ќе биде, ако има потреба, бидејќи во втората фаза можеби ќе се оптимизира бројот на возила, бидејќи паралелно со таа втора фаза
оди фаза на намалување на пациентите од примарно, секундарно до терцијално здравство, така да ќе ги следиме бројките, ако има потреба ќе одиме на трета фаза креирање на и градење на катна гаража. Во меѓувреме, додека одново ќе се дебатира дали клинички центар ќе се гради на старата локација или ќе се одбере нова, владата најави дека со парите што назаем ги земаме од Британија ќе се инвестира во целосно нова болница во Кичево. Освен ова, со сумата од 200 до 220 милиони евра, планот е конечно да се заврши проектот со Штипската клиника, што се чека со години, а да се реконструира и Тетовската болница. Министерот Горан Минчев најавува крај за партиските вработувања, но и конкретни чекори за поголема ефикасност на институциите. Повеќе нема да има клати врата земај плата, без резултати во работењето. Администрацијата, вели Минчев, повеќе не смее да биде заштитена зона. Љубан Ѓорговски со детали. 40% од административците или ништо не работат или бараат начин како да не дојдат на работа, открива министерот за јавна администрација Горан Минчев, посочувајќи дека администрацијата не смее да биде заштитена зона. Според него, формирањето на Министерството за јавна администрација не било само бирократски потек, туку политичка порака дека веќе нема да има место за партиски вработувања и нефункционални институции. Во обраќањето по повод отчетот на Министерството со кое раководи, Минчев посочи дека во секоја јавна институција постојат 3 различни групации кои работат со различен степен. Најави дека ќе бара начин како сите да се вклучат во работниот процес. Тоа е, мислам, горе-доле секаде во сите институции, една групација од 25-30% која што го носи теретот на една институција и работи нон-стоп. Втората групација негде 25 до 30% која што е вклучена во процесот, но не го дава максимумот. И третата групација која што за жал е најголема, од 30 до 40%, и таа е производ на досегашните партиски вработувања, етнички вработувања, вработувања по родбинска линија, не работи ништо или пак се обидува да не доаѓа дури и на работа. Овие кои што не работат, сакаме да ги вратиме во процесот, да ги едуцираме, да ги обучиме, по нивна волја демократски, да одберат каде може да дадат допринос. Што значи, нема веќе плата ако не работиш. Минчев посочи дека ќе има 3 нивоа кои ќе мора да се поминат за вработување во јавната администрација. Од клучните преземени мерки ја издвои корекцијата на балансерот, односно методологијата за пресметка на етничката застапеност во јавниот сектор, и кажа дека вработувањата во администрацијата треба да се водат според резидентното население. Прашан пак за оптимизацијата на бројот на вработени во администрацијата, Минчев повтори дека поради висината на платата се помал интересот за работа во администрација. Ние се соочуваме поради висината на платата, која што мораме да кажеме дека е несоодветна и дека е мала, да немаме интерес на вработување на млади луѓе во јавната администрација. Просекот на старост на овие кои што работат во јавната администрација е прилично голем, што значи се соочуваме со одлив на млади и за едно 5 до 10 години можност да немаме стручни луѓе и квалитетни луѓе кои што ќе го носат евроинтегративниот процес, како што тоа е сега. Потребата за реформи на јавната администрација и намалување на бројот на вработени инаку досега редовно се нотирани во сите извештаи на Европската комисија за земјава. Понеделник истекува рокот за доставување понуди од меѓународните финансиски институции за изградбата на брзата пруга од коридорот 10. Премиерот Мицкоски не откри дали досега е пристигната понуда, а во однос на постигнатиот напредок за железничкиот коридор кон Бугарија, очекува следната недела деталите да бидат ставени на маса и во Брисел. Сандра Спасовска. Премиерот Христијан Мицковски очекува Европската Унија преку грант да го финансира тунелот на границата меѓу Македонија и Бугарија, дел од железничкиот коридор 8, кој во моментов не води никаде. По состанокот на министерот за транспорт Александар Николовски со неговиот бугарски колега, на кој беше разговарано двете земји заедно да го градат тунелот, Мицковски вели очекува веќе следната недела во Брисел да се дискутираат деталите на техничко-експертско ниво, а во пресред да излезе и Европската Унија. Тоа е чекор напред. Така треба да градат доверба соседи, заеднички да реализираат проекти и да ги надминуваат потенцијалните предизвици. Мислам дека е огромна порака. Очекувам веќе следната недела во Брисел на техничко-експертско ниво да се разговара за деталите
и очекуваме тука исто така да излезе во пресрет и самата Европска Унија и тој тунел кој што представуваше пречка да го финансира преку грант. Говорејќи на македонско-италијанскиот бизнис форум кој се одржа во Скопје, и директорот на Железници инфраструктура Синишо Ивановски ја нагласи важноста од изградба на железничките коридори 8 и 10Д. Иако рече дека има уште работа, позитивно ги оцени придвижувањата во разговорите со бугарската влада, а најави и дека за 4 до 5 години Македонија би требало да има целосен основен проект за коридор 8 кон Албанија. Прилика за некој 4 до 5 години, ако се ангажираме силно, ќе имаме и целосен основен проект кој што ќе биде спремен за тендерирање. А тој е делот на коридор 8 према Албанија и паралелно силен фокус, односно од аспект на заекнување на економијата во Македонија ќе биде комплетна реконструкција и изградба на коридорот 10. За изградбата на брзата пруга од Табановце до Гевгелија до понеделник 7 јули е рокот за доставување на понуди за финансирање на овој проект од меѓународните финансиски институции. Но дали досега има пристигнато понуда или не, премиерот денеска не сакаше да открие. Доколку податоците на инспекторатот и на Заводот за статистика покажат дека во јуни имало енормен раст на цените на храната, Министерството за економија најавува ригорозни мерки. Министерот Дурмиши вели дека засега цените се стабилни. Маја Становска со деталите. Доколку трговците покажат девијантно однесување, ќе следуваат ригорозни мерки, најави министерот Бесар Дурмиши. Тој вели дека се чека и новиот извештај на пазарниот инспекторат за месец јуни, како и податоците од статистика, од кој ќе се знае дали има зголемување на цените на храната и на инфлацијата. Последните податоци од месец мај според министерот покажале дека цените и инфлацијата се стабилни, но доколку тоа се промени, не се исклучува и опцијата за ограничување на цените на речиси сите производи. Ако имаме енормно зголемување, ќе одиме со поригорозни мерки. Или ќе одиме со помал процент на ограничување, или ќе ги опфатиме скоро сите производи. Еден додаток да дам дека кога имаме празници, особено во овој временски период, трговците знаат кои производи се трошат повеќе и таму удират и таму ги покачуваат цените. И ние во тие временски периоди сме преземеле чекори од напред, сме донеселе мерки каде што сме удрили на тие производи за да не оди цената погоре. Дурмишија презентираше и новата мерка за практиканство во рамки на владиниот оперативен план за вработување за 2025 година. Со мерката, како што објаснува, ќе бидат опфатени 1352 невработени лица до 29 години со најмалку завршено средно образование, кои на месечно ниво ќе добиваат износ од 12.000 денари за стекнување со практични вештини. Новина е тоа што 40 лица ќе имат можност за виртуелно практиканство обука на далечиња, која е прилагодена на современите услови и работни места што не барат физичко присуство. За сите вклучени предвиден е месечен надомест од 12.000 денари со вклучено осигурување и персонален данок во период до 3 месеци. Досега во рамки на владиниот оперативен план вреден 40 милиони евра, Дурмиши информираше дека преку јавните повици за активните мерки се поднесени над 6.000 апликации. Почна комисиската расправа за ребалансот на буџетот. Заменик министерот за финансии Николче Јанкуловски посочи дека со ревидираните фискални проекции се врши усогласување на расходите со досегашната реализација и очекувањата, односно се дообезбедуваат средства за исплата на плати, пензии, програмски и проектни активности. Тој потенцираше дека годинава се очекува тамошно стабилизирање на инфлацијата, проектирана со ребалансот на ниво од 2,8%, посочи заменик министерот. Опозицијата обвинува дека ребалансот е фискално нереален, социјално штетен и без развојна компонента. СДСМ достави 160 амандмани, меѓу кои амандман за финансиска поддршка за семејствата на загинатите и повредените во Кочани и 10% зголемување на платите на наставниците во основното и средното образование. Почитувани пратеници,
имајќи ги предвид проекциите, потребата од фискална консолидација и реструктурирање на буџетските расходи, навременото сервисирање на доспеаните обврски, целосно финансирање и реализирање на стратешките приоритети и програмски определби, како имплементирање на локалните инфраструктурни проекти, се надевам дека предложените измени и дополнувања на буџетот за 2025 година ќе бидат поддржани од сите вас. Овие амандмани ги поднесовме затоа што не смееме да дозволиме со државни пари да се зголемува луксусот на функционерите, додека настраданите и обесправените се заборавени. Ги повикуваме сите пратеници во собранието, без разлика на нивната политичка припадност, да учествуваат во расправата, да ги разгледаат амандманите на СДСМ и коалицијата и да ги поддржат. Ова не е момент за партиска калкулација, туку за солидарност, одговорност и праведност. И за крај уште ова. Македонија од утре влегува во нов топлотен бран, кој што според метеоролозите ќе биде еден од најинтензивните досега ова лето. Се очекува значителен раст на дневните температури, кои што на одделни места низ земјава ќе надминуваат 40 степени. Под влијание на топла воздушна маса од југ, од утре па се до средината на следната седмица, времето ќе биде сончево и многу топло, со мала до умерена облачност. Дневната температура насекаде ќе биде над 30, а наместа ќе надминува 40 степени. Известна промена во временската состојба има во недела, кога во попладневните и вечерните часови ќе има услови за локална нестабилна облачност со порен дожд и грмежи, меѓутоа ќе остане и во недела топло со максимални температури од 32 до 40 степени. Александар Видиновски го очекува во продолжение со само вистина. Пријатна вечер.